За прв пат годинава во Штип се организираше и Божиќен турнир во табла. 14 учесници од Штип беа дел од турнирот и си ги измерија силите играјќи табла. Победникот на натпреварот символично доби табла од страна на организаторот. Овој турнир што се организира во табла е турска игра, останата од Турците, и ние сега продолжуваме на овој Божиќен турнир. Играта е многу интересна и убава како спорт, меѓутоа има малку и поголеми нервози, меѓутоа кој губе треба и да добие, кој не е изгубил не добива. И тоа е целта на оваа игра. Како игра, Турците ја оставиле во Македонија, меѓутоа сега највише е застапена во нашиот град. Целта на турнирот е младите да научат да играат табла и поактивно да се вклучат во овој спорт. Рибарски вели дека интерес кај младите се појавува, но тоа сѐ уште не е доволно. Турнирот има за цел помладите да ја дочараат оваа волшебна игра што се фрлат овие коцки што со недокажана математичка операција колку пати коцките може да се завртат. И така младите да почнат да ја употребуваат како игра. Турнирот се одржува прва година, со тенденција да прерасне во традиција и да се реализира секоја наредна година.